Утрешната 10-та акција Ден на дрвото во Виница ќе се реализира на неколку локации. Вработените во Шумското стопанство Плачковица, заедно со средношколците од гимназијата Ванчо Прке, ќе ги пошумуваат голините во место викано Попова чука, во атарот на Калиманци. Според планираната динамика се очекува да биде пошумена површина од 5 хектари со чемпрес, дуглазија и црн бор, садници кои ги обезбедува подрачната единица на Шумското стопанство Плачковица. Вработените во локалната самоуправа во јавното комунално претпријатие Солидарност ќе садат декоративни дрвца во кругот на новиот парк Виниленд, како и во постоечкиот градски парк. Училиштата ќе организираат интерни акции со пошумување и чистење на училишните дворови. Акцијата во градскиот парк ќе започне во 9 часот, додека за оние кои ќе пошумуваат на местото викано Попова чука, превозот е од 8 часот од автобуската станица. Покрај вработените и учениците, учество во акциите можат да земат и сите.